Убавината нема оцигледна примена, а сепак цивилизацијата не може без неа, рекол познатиот Зигмунд Фройд. Сто знаци дека и цивилизацијата не може ниту без путец, човекот кој во својот салон ја создава целата убавина на светот. Па добро бе, Резија, до кога ќе се цаталите со ова буквиве? Па, стварно е глупо, мислам. Престанете, виш. Стварно, престанете, е. Па кај си, Белчи, бе, ти отиде у Дубровник две недели и овие Game of Thrones престанава да снимаде. Како тоа? Убаво ще те гледам вака, со оној другиот повисок, така ми измести Оскара. Ке те среда, мисля не се гидеш. Шефе, кај е метлата, па нигде нема, цел ден ја барам. Е, кај е, кај е, тоа ви е заедничко со премиерот. И него метла ке правил, ова ке правил, ништо не направил. Божем, пржински договор нов ке подпишуваја. И еве се, овие гледаш. Дуи ке предлагале закон за ветинг. А шо е тоа ветинг? Ветинг ти е исто као петинг. Е, тоа е више права реформа. До сега не надева на суво, сега со петинг тоа ветинг малце ке те надлежнат, а убаво ке му дое на народот, тоа ке му се свиѓа. А ова метла па метла, ти кажам, мене тој зборот ми збоктица метла, ти кажам, и дома немам више метла. И шо се, шефе, ќе остаеш така неизметено? Неизметено? Не бе, па ти кај бе. Си има професионални фирми, си викнеш. Мора ли сите све да работиме, бе? Тој шо знае, некак си викнеш. Си има фирми професионални за таа работа, како што се вие УНЕСКО, МУНЕСКО, ќе дојат, ќе ти зачиста така не знаеш. Шефе, а кидеш ти та, на таа парадата? Ајде бе, па ти у моје време парада се знаеше, само голман, мути барич, парада шо ке направи и у војска, шо сум бил у Белград, тамо Бербер, у Морнарица бе, Бербер. Дали шефе, Морнар си бил? Морнар бе, Морнар, така се тоа да видиш. А ти кидеш ли на тоа парадата? Па сакам шефе, ама не дам шо да облечам. Ајде бе, ке се снајдеш ти. Знаеш шо ме нервира бе? И за таа парадата, и за тоа си споделива, едни здра, други против, само се делат. Знаеш шо рекол Горан Степановски? У еден град скарани две мала. У едно мало скарани две згради. У една зграда скарани два влеза. У еден влез скарани два стана. У еден стан скарани два брата. Е. Видиш, шефе, колку скарани кажа. Не, бива бе, само се делиме бе путеа, тоа се нервирам бе. Само се делиме као митоза, анафаза, телафаза. Мега, дај пешки чай, не се разбираш ти у биологијата. Ах, бе, види се, види што сум ти направил. Уоп, гледај се, опа, јех бе, гледај каква светска фризура сум ти направил. Путе, кажи стоп, дадам кај кидеш на одмор, оп, Тајланд. Види, шефе, па сум бил ја у Тајланд или Тајван? Е, па са си бил, не можам па да го вратам, ја му се сврти у глава на човекот. Дај друго дете, има ли? Нема деца више, шеф. Шо прави на вака, бе? Ах, бе, Македонио, Македонио.